104 гласови за Европскиот парламент по Пладнево ја усвои со широко мнозинство резолуцијата за Македонија предложена од европратеникот Иво Вајгл. Во усвоениот документ од Европскиот парламент е дадена уште една седма поред препорака до Советот на Европската унија за почеток на преговорите за членство на Република Македонија во Европската унија. Но оваа препорака е условена со одржување на фер и демократски избори. Председателот на владата на Република Македонија за спроведување на изборите Емил Димитриев повторно имаше средба со членовите на Државната изборна комисија. За попладне ДЕК најави јавна седница посветена на примените известувања од граѓаните по како наведува сомнителните записи во електронски објавениот избирачки список. Според комисијата, до нив пристигнали известувања за лица по основи како немање важечки документи, малолетни лица привремено иселени, преселени на друга адреса како и започинати лица. Една од светските најдобро рангирани авиокомпании, Катар Ервејс, ќе воведе директна линија со Македонија, објави на Facebook лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски. Ова е уште една нова линија која е резултат на нашите залагања за обезбедување на нови дестинации за нашите граѓани. Сето ова беше иницирано при мојата посета на Доха за време на средбата со емирот Хаман бин Џабир Ал Тани, пошто се реализира и средба со нивната авиокомпанија на која беше разговарано за можноста за отворање на директен лет. Тие контакти продолжија при што компанијата Катар Ервејс донесе позитивна одлука. Во текот на 2016 година ќе има директно поврзување со Доха, Катар, кој представува еден од најмокните економски емирати и е значен трговски центар, напиша Груевски. Судскиот процес за настаните во Кумановско диво населје продолжи и денеска со сослушување на нови сведоци. Во судницата за прв пат присуствуваа и роднини на загинатите полицајци, односно нивните сопруги, кои се изјаснија дека се приклучуваат кон кривичното гонење и штетите ќе ги бараат во други кривични постапки. Нарочиштето за настаните на 9 и 10 мај минатата година сведочеа и неколкумина жители на Кумановско диво населје. Во случајот се обвинети вкупно 29 лица за тероризам и терористичко организирање. Во престрелката со нив загинаа 8 полицајци, додека 40-тина беа тешко повредени. Убиени беа и 10 лица од вооружената група. Судењето продолжува на 22 март. Во заклучоците на Европскиот Совет усвоени во вторникот се наведува дека патот на мигрантите во Западниот Балкан не е затворен. Со тоа се посочува еден факт, а не намера, изјави на пресконференција во Брисел портпаролот на Европската комисија Маргаритис Схинас. Државите во регионот почнуваат да го применуваат Шенген договорот, го прекинаа препрекањето на мигрантите. Важно е да пронајдеме краткорочна итна поддршка за мигрантите кои останаа во Грција, додаде Схинас, според кој во Грција се случува хуманитарна трагедија, а Европската комисија ги помага, финансира и поддржува европските екипи на лице место. Во транзитниот прифатен центар Винојук во Гевгелија повеќе од 72 часа нема влез на нови бегалци и мигранти. Се очекува управувачкиот комитет да донесе официјална одлука за затворање на нелегалниот премин на котата 59, кој од понеделникот наутро е практично затворен, бидејќи од грчка страна на македонска територија не е пропуштен ниту еден бегалец или мигрант. На северната граница кај Табановце пак веќе неколку дена се наоѓаат околу 1500 мигранти и бегалци по одлуката на Словенија, а потоа и на Хрватска и на Србија, да не примаат бегалци без валидни визи и пасоши. Македонија од своја страна, како што претходно изјави министерот за надворешни работи Никола Поповски, сите мерки ќе ги усогласува со Европската унија и реципрочно ќе ги применува на својата јужна и северна граница. Синоќа грчкиот министер за јавен ред Никос Тоска објави дека бегалците кои престојуваат во кампот кај Домени треба да прифатат дека границата со Македонија е затворена за нив и дека мора да се преместат во организирани центри за мигранти. Лидерите на Европската унија и Турција треба до самитот најавен за 17 март да најдат финално и трајно решение околу начелно договорените повеќе пари за Турција да го запре илегалниот прилив на бегалци, како и за тоа Турција да врати еден мигрант од Грција за секој директно преземен од нејзина територија во Европската унија.